Во моментов сум во делот на селбата Илинден, блиску оваа населба, овие 20-тина куќи се наоѓаат блиску до автопатот и до обиколницата. Како што можеш да видиш, овдека има исто така многу водова, се поплавени 20-тина куќи. Денеска премиерот Димитриев беше во посета на ова поплавено подрачје. Како што кажав, овдека се поплавени 20-тина куќи. Имам донесено од владата и од надлежните пумпи за испумпување на водата. Во моментов работат на чистење на двор и на куките. Жителите тука немаат вода, меѓутоа не е поплавена голема површина на куки, туку само 20-тина. Премиерот Емил Димитриев денеска дојде тука и најави дека ќе има авансно обештетување на оштетените од поплавите. На последната владина седница донесена е одлука со која од резервите кои што се во буџетот ќе бидат одвоени 100 милиони денари, односно околу 1,6 милиони евра, со кои што првично веднаш ќе се обештетат оние најнастрадани во поплавите, посебно во населбите Стајковци, Илинден, Сингелич и Ченто. Потоа на терен ќе искочат екипите за проценка и ќе направат проценка на штетите и потоа после проценката ќе бидат доплатени средствата кои што ќе бидат потребни за обештетувањето. Тука како што можеш да видиш, исто е алармантна ситуацијата, меѓутоа очекувањата на градоначалникот и на министерот за транспорт и врски, кој заедно со премиерот Емил Димитриев беше во посета на ова подрачје, рече дека во наредните ден-два водата целосно би била исцрпена. Е исто така и како што ќе се исцрпува водата од каналите, така ќе се собира водата од дворовите. И како што можеш да видиш, ова е нова пумпа која што е донесена тука за испумпување на водата и се очекува во наредните 2 до 3 дена да биде ова ситуација тука санирана. Предлагам да видиме делот денеска од изјавата која што премиерот Димитриев ја даде тука во посета на делот жителите во општина Илинден. Ако е готова изјавата, да видиме. На вчерашната седница на влада донесовме одлука. Така. Да интервенираме авансно со 1,5 милиони евра средства. Тие средства после ќе бидат калкулирани во средствата кои што ќе бидат како оштета, ама сметаме дека е добро авансно да се реагира, бидејќи некои луѓе им требаат и сега. Не, не, не. Јас се служуваме со тоа, него ние живееме тука, нема кај да одиме, али услови за живот знаеме колку има. Само мирисмата што е не се подлисува. И чистиме тука, мора да чистиме тука. Пред куќите ги чистиме сами, не може да чекаме ние се на терен на општината. Денеска Димитриев беше во посета на неколку компании кои што се наоѓаат во општината Илинден, во индустријската зона во Илинден, тоа е веднаш до автопатот. Тука се поплавени околу 10-тина компании, односно има штети во нивните објекти. Поголем дел од нив се тука дистрибутивни центри каде што е поплавен дел од стоката. Колкава е штетата не може се уште да се процени, меѓутоа тука имаше цистерни кои што ја испумпуваа водата. Таа вода практично сега од поплавените подрачја почува да се слева надоле на кај оваа населба. Фирмите работат на терен, дојдени си тука пумпи, ќе бидат дополнително доставени, како што најави градоначалникот на општина Илинден, дека исто така се очекува дека ќе бидат санирани овие штети во наредните неколку дена, меѓутоа тука состојбата, како што кажав, не е алармантна како во најпоплавените подрачја.